Детско одморалиште Голак Делчево. Изградено во времето на 70-80-ти, бивши Југославија, а денеска оставено на забона времето. Место каде што се додели многу деца од цела Македонија и са имали прекрасни моменти, претежно зимски, на планината Голак. Тука порано се надеше рецепцијата. Памта го како дете, имам доведено, мислам, 92 или 3-та. Брат ми доводи и седе тогаве. Доле беше диското. Нема да спадам, али секаде исто запуштено, така да нема претерано што многу да се види. Тука беше трапезаријата. Како што може да приметите, конструкцијата, арматура и бетон, уште се стоје цврста. Тука беше кујната, а на това джамче се даваше јадење. Ето кујната, плочките. Тоа е сега се разрушено. Тука сме Павлонка. Имаше и една плоча во чест на Народно-ослободителната војна. Дали ќе успеа да ја најда? Ако не, јао човече, таму беше, тргнали се. Дали е тргнена од власта или ја е некој скрашил? Рам некам. Те, това е најнова табла што е ставена. Порано ја немаше. Тоа е тука малце нов дел. Ќе проштам изниз него. Да видите како ков објект се разпада. На забона времето става. Што ви кажа, беше направено 70-ти и 80-ти години. Функционираше некаде, ако се добро сеќавам, 95-6-та, беше малку запустено, за да 98-9-та биде претворено во дом за, во место дека шо ето господино Стојанче Ангелов, ако сака може слободно да дојде, има тука еден куп цигли, може тренинг да удари и да се подсети на деновите кога тренираше тигри во ова одморалиште. Врнам сега на другиот дел, се качам малце горе, верувам дека има многу деца од Македонија, сега веќе луѓе на по некои 35-40, па може 45 години, што се били како деца и што се доаѓали тука, имат прекрасни детски спомени. Ето само каков поглед имало. Прекрасна букова шума и одличен објект, за жал запуштен тотално. Ето тука, това се испокршено, джамове, дури степениците са со... Е, тука са малце некои вециња реновирани, ама и они се испокршени, беа реновирани во времето на тигрите, но за жал и това е сега днеска испокршено и уништено тотално. И на никој не му е грижа да направи
Nema većeg napora. Zamisli detsko odmaralište, što je gradeno od potta na tove narod, da se raspajate ka zašto državata da ne možete go zeme. Не е това тука единственото на голак. Постојат, јаколку шо знам, минимум уше две, едното е на Суилак и другото е на Беровската брана. Исто така, у иста состојба, се дати се распада наместо да се земат и да се реновира и да доаѓат дечиња и да жива. Знам дека тука имам влазен у една од собите. Само шо како шо може се види целото е со стаклената вона е и со надан по тие тука те даски имаше пишено дете шо са додили, шо са влазили. Ето, това е еден малечок скромен дел, ќе го пингам и господино Станче Ангелов, па се надевам дека ќе најде време да го посети. Ето, аз ќе му бида домакин и да се заложи, да се реши тоа проблем. И верувам дека најмалку 100 директни и 50-60 помоши до 100 индиректни вработувања ќе има. Но тоа е тук објект. Будам само заделчава. А среќата која шо ќе ми овозможите на децата ќе биде нешто што не може да се да окупат никакви пари. Фала ви на сите. Поздрав до наредно видео.